затоа што вие знаете дека Allah субханаху ва таала што вели во Куран: "Ва фис самаи ризкукум ва ма туадун." Вашата обскрба каде е? Ха? Во небото. Не е во Швајцарија, не е во Германија, не е во Македонија, не е во Албанија. Нема да речем, ако ќе беше така, сите ќе трчавме да одиме во Швајцарија, зашто да не земе некој, ха? Ризкот, обскрбата наша. Вели Ибн ал-Кајим рахимахуллаху таала: "Фарриг хатирака лил хамми бима умирта бихи." Вели, грижи се за она што си наредуван. Што значи ова? За она што ти имат Allah субханаху ва таала ти имат наредено и ти имат направено обврска и обавези, грижи се за тоа да ги исполниш тие. Велит: "Ва ла ташгалху бима думина лака." И немој да се ангажираш, а? Да се грижиш за она што ти е гарантирано тебе, за ризкот. Овде иде сега Ибн Кајим рахимахуллаху таала ни објасни многу јасно за ризкот, за она што луѓето денеска најповеќе се грижат, за она што ги остават и наредбите на Allah субханаху ва таала на страна, само да не му избегат нешто од она што му е гарантирано. Ги остават она што е наредба и што е наредуван да ги исполнит, што Allah субханаху ва таала му има наредено, а се ангажират и се грижит да го стигнет она што му е гарантирано од Allah субханаху ва таала.